Остана ли ветингот само предизборен популизам? Кога ќе испливаат на површина сите пропусти, ќе се натрупаат критиките од сите страни, па дури од меѓународната заедница. Извршната власт признава дека има нешто труло во системот. Ветингот кој требаше да го прочисти судството и обвинителството, со години само се говори, но ништо не се презема. Последното такво ветување дојде од премиерот Ковачевски пред нова година, кога најави забрзано законско решение кое го подготвувале заедно со првиот човек на интегративците Али Ахмети. За прв пат донесување на закон за ветинг во државата. Јас за тоа разговарав и тука со највисоките представници на Европската Унија и многу скоро ќе се најде законско решение пред пратениците во Собранието за спроведување на постапка, за оценување на постојните и на идните носители на функции во однос на нивниот интегритет. Но од тогаш до сега не се направи ниту чекор за промени во правосудниот систем, иако дури владеачката ДУИ му даде ветер во грб на премиерот, дека тие ќе бидат подносители на законските измени. Но наместо предлог, нов говор јавноста слушна од премиерот во Собранието. Зговарав со председателката на Европската комисија, дека сакаме на експертско ниво да разговараме, да спроведеме ветинг за сите избрани и именувани функционери и за сите кои што ќе бидат избрани и именувани на функции. Предходно, во декември 2020-та, претеничката група на ДУИ до парламентот поднесе предлог закон за ветинг на лица кои се носители на јавни функции во законодавната, извршната и судската власт. Со овој закон се предвидуваше формирање на агенција што ќе ги контролира сите актуелни носители на јавни функции, но и сите тие што ќе се кандидираат. Законот не помина, 10 дена подоцна собранието се распушти поради закажаните избори. Но не само сегашниот и експремиерот Зоран Заев честопати знаеше да најави ветинг на судството, често користено во предизборна кампања или откако странските делегати ке не искараа за големиот процент на корупција помеѓу судиите, но и ниската доверба на граѓаните во судскиот систем. Ние по систематизација во правосудството имаме 750, судија има 520 во моментот. И ако ни седен ветинг, се случи стотина, да не може да го поминат ветингот. Целосен ветинг ке има во правосудството, и во обвинителството, и во судството. Сите правници и невладени во државава јасно укажуваат дека само темелни реформи биа смениле сликата во системот кој дели правда, но процесот на ветинг со кој политичарите се расфрлаат и не е така едноставен. И додека домашните само најавуваат, меѓународната заедница децидно ни укажува дека мора да се засукаат ракавите и да се почне со работа.